Според календарот на Македонската православна црква, денеска е преподобна Параскива, празник кај народот познат како Петковден. Култот кон Света Петка кај нашиот народ е многу раширен. Таа се смета за заштитничка од разни несреќи, но и од многу болести, поради што народот ја нарекува уште и Мајка Параскива. Верниците и денеска ги посетија црквите и манастирите, а посетеност имаше и во црквата во населба Сењак во Штип. Граѓаните со пораки за здравје, мир и среќа. Па, Петковден. И одиме, ама слабо, лани имаше повеќе народ, сега понема толку. Здравје, што друго да кажеме, што здравје, а здравје пари треба да има, ама доволни се тие што ни ги дават. За Нова година нека е, живи и здрави сите. Здравје да дава на сите Господ, и на нашите, на сите. Само здравје, мир и слога, ништо друго. Да се сакаме сите, сите поединечно. Многу лековити извори се поврзани со името на Света Петка и се наречени петочни води. Петковден како домашен празник со служби посветени на Света Петка, со чекање гости и други обичаи и свечености, го празнуваат голем број македонски семејства. Уште од порано постои верувањето дека Света Петка може на тој ден да го прескаже идниот сопруг на секоја жена. Од личноста која го слави овој ден, треба да се земат трошки од секој колач кој го исече домаќинката, а потоа да се стават под креветот. Народот кажува дека девојката која ќе спие на тој кревет ноќеска ќе го сонува идниот сопруг. Во народните верувања се вели дека на овој ден не се работат тешки рачни работи, посебно жените не треба да месат леб и да перат, зашто се вели дека ќе им тргнат рацете цела година. Ова е прв празник за домашна слава од зимските слави. Светата православна црква празнува три личности со исто име Света Петка, поради што во народот се мешаат или пак се мисли дека се работи за иста личност. Првата Света Петка Параскива се нарекува Света Петка Римјанка. Нејзиниот спомен се празнува на 26 јули, односно на 8 август. Втората Света Петка се нарекува Света Петка од Иконија, а нејзиниот спомен се празнува на 27 октомври, односно на 10 ноември.